Од Европа во Јужна Африка преку Вашингтон, пензионираната американска астронаутка Никол Сот држи предавања за привлекување што повеќе жени кои би требало да се вклучат во областа на науката, технологијата, инженерството и математиката. За оваа сторија за македонската телевизија ја пренесува Мартин Николовски од Гласот на Америка. Добро утро од Вашингтон. Во Јужна Африка жените сочинуваат само 13% од дипломираните студенти со дипломи во областите наука, технологија, инженерство и математика. Во обид да заинтересира повеќе млади жени во тие области, пензионираната американска астронаутка Никол Сот ги посетува училиштата во Јужна Африка за да зборува за нејзините 104 дена во Вселената. Предлагам во продолжение да ја погледнеме историјата на Захир Касим, кој известува од Јоханесбург. Преполна куќа која е инспирација за толку многу девојки ширум светот. Никол Сот, пензионирана астронаутка и успешен уметник, е на турнеја низ јужноафриканските училишта за да го промовира образованието за наука, технологија, инженерство и математика. Со своето уникатно познавање во науката и уметноста, таа ја нагласува важноста на науката, технологијата, инженерството и математиката, инкорпорирајќи ја уметноста во традиционалните дисциплини кои вклучуваат наука, технологија, инженерство и математика. Кога ќе ги додадете науката, технологијата, инженерството, уметност и математиката, правите нешто за охрабрување на нашите деца, да го користат целиот мозок. Точно. Ги земаме предвид сите нивни таленти кога се обидуваат да решат проблем и ќе се подпираме на нив за да решиме некои од најголемите планетарни предизвици што воопшто сме ги имале. Па сакаме тие да го користат целиот ум со додавање на уметноста во областа на науката, технологијата, инженерството и математиката и оставаме сами да ги препознаат алатките и нивните таленти за да го спојат тоа. Во Јужна Африка жените сочинуваат 13% од дипломираните во областите наука, технологија, инженерство и математика. Стив Шерман е решен да го зголеми тој број. Тој е наградуван наставник и основач на непрофитната организација Жива математика. Ако се погледне бројот на научници, има премалку жени на тоа поле. Тие се недоволно застапени. Можеби некои од овие студенти не чувствуваат дека го имаат она што е потребно, затоа што гледаат само машки модели. Значи, ќе изнесете жена за пример, одедна студентите почнуваат да гледаат некој со кој може да се поврзат и тоа е критично кога станува збор за нивно мотивирање, ентузијазам за следење кариера во науката, технологијата, инженерството и математика. Самата Јужна Африка игра важна улога во истражувањето на Вселената, со планови за копнена станица во регионот Каро, која ќе ги поддржува идните мисии на НАСА во длабоката Вселена. Ученичката од 9-то одделение, Азра Ероглу, вели дека штут бил инспирација за неа и нејзините пријатели. Се сеќавам кога Никол Сот ја гледав, бидејќи имав голем интерес за астрономијата. Така имав видео на кое таа објаснува како прави некои работи во Вселената. И сега е навистина убаво да ја видам овде. Ако сакате да направите нешто, околината во која се наоѓате или луѓето околу кои сте, немаат никаква врска со она што сакате да го правите. Се додека имате големи соништа, можете да го направите тоа. Закопчајте се, Јужна Африка, затоа што ќе започне иднината на науката и иновациите, поттикната од незапирливата одлучност на младите умови. За македонската телевизија од Гласот на Америка во Вашингтон, Мартин Николовски.